Се сеќаваш ли кога беше дете, како се беше возможно? Еден ден си ставаш ќебенце на грбот и стануваш супермен. Ја јавнуваш метлата на мајка ти. Стануваш вештерка. Се качуваш на дрво, несвесен дека можеш да паднеш. И едноставно ја искачуваш на високата гранка. Добиваш идеја и просто ја остваруваш, затоа што веруваш. Тогаш си бил креативен, со силна верба. Како што стана возрасен, работите стана поинакви. Кога ќе добиеше слаба оценка на тест, си мислеше: никогаш нема да успеам. Добиваш прекрасен предлог за брак. Но си мислиш, може би не е вистинското време. Кога сакаш да започнеш собствен бизнес, се појавува сомнежот, а ти се предаваш. А кога си веќе во бизнес, секогаш има некој кој те предупредува: не ризикувај. А кога ќе ти светне брилијантна идеја, која ќе обезбеди нови работни места, подобар живот за многу луѓе, ќе ја направи нашата нација горда, ќе го помогне развојот и ќе создаде подобар свет, твојот непријател, сомнежот, повторно победува. Неколку години подоцна, слушаш. Некој добил иста идеја како твојата и се прашуваш: што го прави него поинаков од тебе? Неговото дејствување. Тој ја претворил идејата во стварност и станал најнадежниот млад иноватор на годината. И ти помислуваш: како јас не превземав нешто пред толку години? Кога беше дете и имаше силна верба, тогаш сигурно ќе превземеше акција. Никогаш не е доцна. Се уште можеш, ако веруваш. Креативноста започнува со мисла. Поврзи ги точките. Да го разбудиме иновативниот дух и креативната мисла. Влада на Република Македонија.